Да ли оваа министре Јолевски е вашиот отчет за проектот АРМ, мојот вистински дом? Зошто, министре, се фалевте пред целата македонска јавност дека наводно ги решавате проблемите на припадниците на армијата на Република Македонија, кога еве каква е реалноста со која што се сочуваат истите? Овој срам, ова рушење на достоинството на припадниците на АРМ го кријат медиумите под контрола на Никола Груевски, платени со граѓански државни пари.